Почитувани присутни, благодарност до Здружението на просветни работници, кое еве 10-та година по ред и претходно е била нивна активност таква, меѓутоа во овие 10 години јас имам чест да, како претставник на граѓаните, доделам она што е можеби најзначајниот дел во она што значи иднината на нашиот град и на нашата држава, тоа е за најуспешните, највредните, најуспешните ученици во генерацијата на образовниот процес во Куманово, како што спомнаме и старонеговиче, 21 основни добитници на награди, 21 основни училишта и шест од средни училишта. Значи, самата таа бројка зборува за каков огромен капацитет и потенцијал за млади луѓе се работи, значи, еден огромен образовен сегмент, значи, над 20.000 ученици партиципираат во образовниот процес и ја искажувам мојата голема благодарност до директорите, професорите, наставниците, луѓето кои овозможија за еден регуларен едукативен процес на овие млади луѓе да станат она што денес имаме чест да ги наградиме, до нивните семејства кои успеа да воспитат такви деца, а пред се големи честитки до самите ученици кои со својата упорна работа и интелектуален капацитет што го поседуваат, успеале да се наметнат и да бидат првенци во својата генерација. Тоа е нешто кое дава една гаранција дека има иднина за Куманово, има иднина за Македонија. Јас по повод Денот на просветните работници, 24 мај, традиционално го правиме како Ден на просветните работници, денеска малку со задоцнување од некои разбирливи причини за ангажманот на општината. Еве, никогаш не е доцна, неколку дена покасно. Меѓутоа, го одбележуваме и даваме една силна порака на сите млади луѓе дека иднината е во знаењето, науката, образованието. Се надевам дека ова тесна просторија од идната година ќе биде во поголеми простории. Еве, најавувам дека ќе отпочне конструкција на големата сала во бившите простории на бившиот комитет, на просторите на бившиот комитет, каде ќе имаме можност и со вашите родители, и со сите медиумска застапеност и присутност да ги одбележиме малку на посвечен начин овој чин. Денеска во ова просторија која очигледно е тесна по капацитет, прво на тие што успеа да ве доведат во оваа ситуација, тоа се професорите, директорите, луѓето што го водат образованието, уште еднаш на голема благодарност од име на граѓаните на град Куманово и во мое лично име и на овие млади луѓе кои се првенци на генерацијата. Сега ќе дадам збор на господица Крушич да поединечно ги повикува и да ги вручиме наградите како символ. Тоа се скромни награди, меѓутоа ќе ве потсетуваат во иднината за она што сте го направиле во некој период од вашиот живот. Благодарам за се што направивте да го